Ученичката Пандора Манева со својата креативност и уметност ја доби третата награда на меѓународниот натпревар кој секоја година се одржува по повод 9 октомври, Светскиот ден на поштите. Пандора на конкурсот се пријави со писмо со наслов „Рајот на посакуваните писма“, писмо кое носи една единствена порака, и таа е како луѓето да живеат подобар живот. Не, не ми е прв пат за учествувам на таков натпревар. Учествувам прв пат за поштата. Пишував писмо на тема „Рајот на посакуваните писма“ и добив трето место. Внесов и малку ликовни елементи, цртав на писмото, го изработив со декорација и исто така го пишував текстот и во него вметнав и некои делови како писмото патувало и како луѓето да живеат подобар живот. Конкурсот беше објавен во месец април, а наградите беа доделени вчера во Скопје во Македонски пошти по повод одбележувањето на Светскиот ден на поштата. Пандора сега е ученичка во прва година во гимназијата Љупчо Сантов, но вели дека и во иднина нејзини планови се учества на меѓународни и државни натпревари, како и освојување високи награди.